Програми што може да ја вознемират малолетната публика. Се препорачува надзор од родител-старател. Драги мои пријатели и пријателки, добро вечер и добре дојавте. Уште едно издание на Јади Бурек. Јади Бурек со годиниве наназад тера еден проект, као некој друг да е Јади Бурек, нели? Се избора. Проектот се вика Шармот на Скопје. Она што го доживеав, го преживеав, а бев многу активен во живеачката на градот, преку културно-историски, не, пред се забавата. Но запознав прекрасни луѓе, видов прекрасни работи и некако ми се чини дека остана недоискажано што е Скопје, како живееше Скопје, да речеме од периодот 1906 до 2020. И Скопје заслужува многу динамичен, можеби еден од најдинамичните периоди во историјата на градот е ова. Секако има и позитивни, има и негативни работи. Затоа канев многу гости и ќе кана многу гости, кои секој од своја перспектива ќе дава и ќе кажува каков бил градот, како се живеело. Некој за ноќен живот, некој за литература, некој за концерти, некој за музички фестивали, некој за игранки, некој за ресторани, некој за храната, некој за занаетчиство. И на крај фаќаш дека кои се сите аспекти на еден град. Многу е тешко и бара навистина еден голем и огромен ангажман. Но, ја тоа го правам да соберам еден куп материјал, па може би јас, може би утре некој еден ден, да направи една монографија за шармот на градот. Бидејќи за градот имаме за историјата, за културно-историски споменици, но немаме за животот. Многу тешко се фаќа. Знаете, кој влез сме се собирале? Зошто таму сме се собирале? Дали биле првите цигарчиња? Дали биле првите гушкања? Толку има елементи. Од која лимунаджилница клакер сода сме купувале? Каде семки? Какви? Кои точаци? Кај сме ги паркирале? Значи, елементите се бесконечни. Единствено, во 2000-та година, некој се сети да направи серија за градот токму ваква каква што ја сега зборам. Мислам, не е сеопфатна, затоа што не може да биде. Но ја направи нашиот режисер Дарко Митревски, на јавноста многу попознат со филмот Трето полувреме, кој ден денеска после 10 години се уште влече контроверзи. Извореден режисер, сега е во Лос Анджелес, се надевам дека ќе се пробие, пишува сценарија, заслужено замина од оваа средина каде што не можеше да се доискаже, но и очигледно и таму е тешка борбата, но е извореден режисер. Зошто велам? Не само заради Трето полувреме. Оваа серија кога ќе изгледате е документарна серија. Главен лик, главен столб во оваа серија е Данило Коцевски, најголемиот хроничар на градот кој евар. Значи, во историјата не постои
кој некој до толку го проучил и знаел градот. Јас, за жал, имав само една минимална понизна чест да направам едно интервју со него. Но за среќа постојат многу колумни и пак е тоа премалце колку овој човек знаеш. Дарко Митревски сева ова знаење на Данило Коцевски го искористи и внесе една плејада, и булумента, и позитивни, и негативни, и потребни и непотребни личности и направи една таква турлитава, ама едно од највкусните во историјата на македонската телевизиска продукција. Го направи досие Скопје, го направи, како сега да ви го опишам, знаете како ќе го доживуете? Како Тарантино кога го направи Pulp Fiction филмот. Има кој не го гледал? Нема. Мислам, едноставно не сте од оваа планета или сте лоботомирани или навистина имате ментален проблем ако не сте го гледале Pulp Fiction, пошто тоа е културно наследство на човештвото. Во таков манир, во таков стил, во еден поп цртан филм, Pulp Fiction стил, ја направи оваа серија и таа серија е толку интересна за гледање. Нема здодевни монолози, напротив, се она историско е кажано, од праисторија до локалните алкохолни звезди, алкохоличари, боеми во градот. Но го направи на интересен начин, на забавен начин, на неодолив начин. Првите 2 епизоди од серијата, а потоа во некоја друга прилика, кога ќе имаме слободен термин, сакам сите епизоди да ги пуштам во мојата серија. Ова е снимена и финансирана од Советот за радиодифузија, што значи досие Скопје е на располагање на медиумите ширум целата земја. И ова е добро. А знаете ли што сакам? Сега има многу продукции. Направите нешто вакво за Прилеп. Направите нешто вакво за Штип, за Охрид, за урбаните легенди. Спојте го она што е прастаро историско со најмодерното. Мислам дека немам повеќе време, бидејќи ќе ги гледате првите 2 епизоди, кои траат околу 55 минути. Досие Скопје. Уживајте. Дами и господа, за неколку секунди ќе започне новата епизода на телевизиската серија Досие Скопје. Ве молиме да ги исклучите вашите мобилни телефони, да ги изгаснете цигарите и да останете врзани на вашите седишта. Почитувани гледачи, добро вечер.
Ве молиме веднаш да го изгаснете вашиот ТВ приемник. Доколку тоа не го сторите, по ваша одлука и на ваша собствена одговорност, ќе влезете во неистражените сфери на светската историја, ќе зачекорите по периферните подречја на човековиот ум, ќе пенетрирате во зоната на самракот. Вечерва, дами и господа, од устите на малкумината преживеани, од заклучените сефуи на тајните служби, од доверливите архиви на конспиративните организации, од скриените ложи на светската езотерија, само за вас и пред вас се обзнанува најголемата мистерија на изминатиот милениум. Досие Скопје. Кои биле местата за скопска шема? Како се носеле скопските шминкери? Каде искачале скопските ануми? Како се понашале скопските фраери во времето на Отоманската империја? Ова е досие Скопје. Останете со нас. Оваа серија ќе го истражува животот и развојот на Скопје низ 20 век. За секоја деценија по една епизода. Вкупно 10 скопски децении, 10 скопски епизоди. Зошто токму скопски? И зошто токму Скопје? Во врска со ова прашање, од теренот се јавуваат нашите репортерки. Од денешно време, главен фазон е да бидеш од Скопје. Тинеџерите од другите градови сонуваат да студираат во Скопје. Млади брачни парови бараат стан во Скопје. Тетовски бизнисмени отвараат фирми во Скопје. Млади згодни битолчанки бараат Скопјанец за мужење. Кумановски фраери маштаат да станат скопски фраери. А дури и традиционалните ривали, охријани, секоја година тријат раце од скопски туристи. Дема како не си од Скопје, ништо не си направил живот. А кога ќе ги прашаш Скопјани за Скопје, сите се мрштат. Истите до еден би сакале да живеат во еден поубав, почист и побогат град. Ај баш да видиме што знаеме ние за Скопје. Што е тој Јустинијана Прима? Јустинијана Прима? Не знам. I have no idea, I'm American. Не знам ништо е за тоа. Јустинијана Прима? Што Прима? Не знам што треба. Антички град. На нешто Скопје. Прво што знаеш? Дали знаете колку е стара Скопје? Врска не. Скопје колку е старо? Да. Јас не сакам да дам интервју сега, баш моментално. Новото Скопје или старото Скопје? Не знам. Молим? Знаете каде се наоѓа римскиот аквадукт? Не знам. Не знам, извини. На своето место идите, таму не мрда. Римски аквадукт се наоѓа кај касарната или где? Ваткава е таму. Соучени со ваква незнаење, ред е да објасниме некои работи. Првата населба на територијата на денешно Скопје е изградена во камено време околу 3000 година пред нашата ера. Подоцна, во железната епоха, Скопје било населено од трибалите, стар тракиски народ кој го изградил првиот зид на ридот Кале. Трибалите биле набркани од илирското племе Дарданци, кое дошло од Косово во 4 век пред нашата ера. Тие изградиле населба на Зајчев рид и ја нарекле Скупи, што значи стреи или колиби. Во првиот век пред нашата ера, Скопје го зазеле римските легии. Императорот Домицијан тука населил голем број служени војници од Северна Италија, Франција, Шпанија, Сирија. На сите нив им доделил парцели и така била изградена римската колонија Флавија Скупи. Во 518 година, епископската столица Скупи била разурната од катастрофален земјотрес, но царот Јустинијан, кој самиот бил скопјанец по раѓање, наредил да се изгради нов град на нова локација и го нарекол Јустинијана Прима. Ова е најстариот зид на Скопската тврдина. Се претпоставува дека го изградил Јустинијан, кој ги донел овие големи камени блокови. Неколку векови по Јустинијан Скопје го населуваат македонските словени. Тие овде на ридот наречен Кале ги удираат темелите на денешно Скопје, кој станува еден од градовите на Самуиловото царство. Во 11 век Скопје го заземаат византинците, потоа македонските востаници, па пак византинците, па норманите, па повторно византинците, па бугарите, па епирците, па уште малце византинците, за на крај да го освои српската династија Немањичи, а кралот Душан во него се круниса за цар.
Во 1392 година Скопје го освојуваат страшните турски генерали Тимур Таш Паша и Игит Паша, а султанот Бајазид го прогласува Скопје за своја втора престолнина. Турците го прошируваат градот од Кале кон реката Серава, градат улици, мостови, анови, џамии и палати. Венецијанските трговци од тоа време го опишуваат Скопје како раскошен и богат град, од каде што мали бродови по Вардар пловат на Кесолун. Но секоја убава приказна си има свој крај. Во 1689 година градот го преземаат австриските трупи во станиците на Карпош. Во градот избива епидемија на чума и генералот Пиколомини наредува Скопје да биде запалено. Во извештајот кој генералот Пиколомини го испратил на австрискиот цар Леополд пишува: Скопје е голема колку Прага. Убави куќи какви што досега немам видено. Мермерни џамии со 1000 светилки. Златни градини какви што и во Рим се реткост. Ми беше жал што сето тоа морав да го предадам на пламенот. По овој пожар Скопје нагло опустува и пропаѓа. Патеписците го спомнуваат како населба со само 2 до 3000 куќи. Од голем и богат град се претвора во мала, бедна касаба. Се наоѓаме во дворот на најубавиот исламски објект во Скопје, славната Мустафа Пашина џамија. За Мустафа Паша е сврзана една романтична љубовна приказна. Тој се влюбил во убавата принцеза Ханума Шах Султана, внука на султанот Сулејман. Мустафа ја донел својата сакана од царскиот Истанбул во своето Скопје и наредил во градот да се изгради водовод за принцезата да не недостасуваат царските купатели. Пашата и принцезата живееле среќно и долго како во приказните, се додека смртта не ги разделила. Мустафа е закопан во дворот на џамијата под Мустафа Пашиновата турбе, а гробот на Ханума Шах Султана се наоѓал на денешниот градски плоштад на местото каде што подоцна е изграден офицерскиот дом. Ханума на Мустафа му родила 4 ќерки. Најмалата од нив, госпогицата Уми, имала тажен крај. Загинала млада како жртва на една љубовна трагедија. Нејзиниот гроб се наоѓа зад гробот на нејзиниот татко, а нејзиниот саркофаг го красат персиските стихови посветени на нејзината прерана смрт. Помини, пријателе, за да видиш како во времето кога цути пролетта на мојот гроб, зеленилото расте. Јулија го имала Ромео, Дездемона била влюбена во Отело, Софе го сакала Пеергинт. Останува тајна кој бил скопјанецот што го заробил срцето на малата принцеза Уми. Јас се викам Саити Неби. Саг имам 16 години. 116 години. Скопје пред рамно 100 години, од што е составен градот и кој живее во него. По тајни канали, недостапни за обичните смртници, ризикувајќи ги собствените животи, членовите на нашиот истражувачки тим успеа да дојдат до фасцинантни податоци. Следува нашата редовна рубрика Факти. Скопје на почетокот на 20-тиот век. Град со 4747 куќи, 1550 дуќани, 50 фурни, 45 анови,
една воена болница, 2 фабрики за пиво и мраз, една фабрика за тутун и цигари, 2 текстилни фабрики, 2 печатници, 7 банкарски филиали, 28 джамии, една синагога, 5 православни и една католичка црква, 3 јавни купатила и 2 сосема приватни харема. Во градот живеат 31.000 жители, од кои 15.000 турци, 13.000 македонци, 50 грци, 150 албанци католици, 450 власи, 800 евреи, 1920 роми, 30 черкези и 500 други. Држава Отоманска империја. Ovdje živeat Turci. Turci imаше najviše, pa poslije imаше Jevreji, imаше i Grci, i Vlasi, i Makedonci, i Srbi. Имаше се македонци, имаше многу богати. Најмалку имаше добро тога и албанци. Овдека беа грци, турци, евреи имаше многу. Pa imaše sve. Imaše Turci, imaše Šiptari, imaše Evreji, imaše Cincari, Grci, Cigani. Това беше. Како изгледал ваквиот град и каде се протегал? Барајќи одговор за ова прашање, нашата екипа се обрати до милитантниот институт за геостратешки прашања. Она што сега ќе го видите, за прв пат се презентира на светската јавност. Единствен валидно документ за изгледот на Скопје во првата декада на 20 век е географско мапа изработен 1899 година од агенти на Австро-Унгарска армија. Ова документ е чувано под шифра 6 für Main во архивите на Kaiserliche Königliche Generalstab во Виена. А било чувано за евентуални војни акцион на Балкан. Ова докажува дека големото Австро-Унгарско империја, уште во тоа време 15 години пред Прва светска војна, се припремало да го освои, да го прими во Европа градот Скопје, односно градот Искит, како што тогаш го викало градот Скопје турското население. И тоа Scheißen Franzosen! Das war ein angeständiger Delfiner und Amsterdamer Wasser. Ja. Pardon. Meine Damen und Herren, die Plan von Üsküp. Skopje се простира по 2 реки, Вардар и Серава, според административна поделба поделено на 75 мала. Градот започнало на север со Хаджи Хаедин Харем мало, под него е малото Топхане или Топана, повеќе Топана и тврдина е Јенитепе, а на запад кон Гази Баба е малото Чаир. По левата брег на Вардар веднаш под Кале е Јехуди мало или Еврејско мало, потоа Пајково мало, Кебир Челеби мало и Карадак мало. Центар на град било старото чаршија и Бит пазар. Од десното страна на Вардар има само неколку новоизградени мало. Маджир мало, Ново мало и Гази Ментеш мало. Денешен площад, од каде водело патот за гимназија и Дадија и градскиот парк Исфахане. Карши било Тафталиџе, каде се наоѓало замокот и харемот на Кали Бек. Скопје завршувало со железничка станица, која било тешка периферија обкружено со турско гробишта. Значи, најофицерски дом, најлептокарија, најбеверли Хилс. Буњаковец било шуми, капиште шуми, кисела вода саде шуми. А строг центар град саде ниви. А на ниви има што? Селани. А селани прават што? Арбајт, арбајт, арбајт. А сонцето прави што? Удира во глава, удира во глава, удира во глава. Für eine kleine partisanische Television, also sprach Emil Ruben von Clausewitz. Emil Klein, get alive, eine Mutter quält die Klein, Stock und Kot, auf den Boden, eine Mutter tot. Scheißen Franzosen! Дали се ова значи дека нашата метропола некогаш била провинцијска Паланка? Истражувачкиот тим на досие Скопје има поинакви сознанија.
Како изгледаше Скопје као село? Како ќе изгледа Скопје мало? Скопје имаше мал еден площад. И тука имаше дуќанчиња, пуно дуќанчиња наредени. Од Камен мост на Качајер нагоре, чаршијата, топ циганско мало, кај онако беше кај армија шо е сега, кај касарна. Тука беше циганско мало, од тука Топана, па Чајер Крњево. Патрикуќе Чајер, Кардак мала, Маđер мала, Ново мало. Па после вамо Пејко мале, кај банката што е сега кај Камен мост, па евреско мало, кај што е автобуската сега. И тоа беше, кој ќе пројдеш преку Вардар отаде, немаше ништо. Кај што е сега Ристичева палата. Од тука натака све това биле ниви до Тафталиџе. Од оваа страна Вардар, од деснава страна Вардар беа све бавчи. Немаше ништо, едино џамијата кај мостот што е струшена и тоа тука, и по некоја тек тук куќичка. Скопје било многу мало. Значи, ова што зборувам јас сега, мислам кога Скопје имало 30.000. Најмногу. По изградбата на железничката пруга во 1873 година, Скопје повторно доживува експанзија. Наспроти железничката станица се отвораат конзулатите на Австро-Унгарија, Франција, Англија и Италија, а меѓу нив и два луксузни италијански хотела, Хотел Турати и Хотел Европа. Во 1902 година до црквата Света Богородица се гради црквата Света Мина. Во 1906 година започнува со работа првиот скопски театар. Во 1908 година браќата Шабан Паша од Виена нарачуваат трамвај и ја отвораат првата трамвајска линија и Дадија, Вурмали џамија, Маџир Маало и обратно. Забележени се и превирања во сферата на политиката. Во 1903 година борби помеѓу четите на ВМРО и турската коњица кај реката Пчиња. Во 1908 година градот го зафаќа страста на младотурската револуција. Во 1909 година во Скопје е формирана првата социјалдемократска партија. Еден странски новинар забележал: во Скопје фесот на старешината се братими со шеширот на инженерот. Ориентот и западот се мерат преку партија билијард. Да живее Скопје и скопската мастика. Безистин значи покриен пазар. Зборот безистин потекнува од арапскиот збор без, што значи платно, и персискиот збор истан, што значи продажно место. Скопје имало свој безистен, кога патеписецот Евлија Челебија го опишал со следниве зборови. Има еден безистен, за чиј опис јазиците се недоволни, а перата немокни и слаби за да го опишат. На двата влезе има железни порти со кубини. Безистенските трговци на гостите им палат мирисен темјан, а муштериите ги прскаат со ружина вода. За време на големите гориштини, сводовите на овој безистен светат, памето да ти го занесат, а целиот плоштад личи на Багдад. За жал, ние денес не можеме да видиме ништо од оваа алибаба гледка. Безистенот изгорел кога генералот Пиколомини го запалил градот. Единственото нешто што останало од стариот скопски безистен е овој камен зид зад мене. Денес овде се наоѓа Багдад кафе, една уметничка галерија, неколку локали и секако продавницата на мајстор Митко, каде можете да си купите Моцарт и Док Мартин Скондори. Во овој привлечен град, кој одамна е познат и кој ужива добар глас, а кој постојано се руши и повторно се обновува, соградил Гази Исакбек убав безистен. Со време безистенот се урнал, но еве денес се појавија потомците на Исакбек, кои со помошта на Аллах го обновија безистенот. Тоа се ефендиите Хаджи Хусеин, Осман и Јашарбек. Погледни како високо го изградија скопскиот безистен. Овој надпис, кој испишан со арапски букви, е датиран на 12 мај 1899 година, 30 април 1900 година. Тогаш бил повторно отворен скопски. Погледни како високо. Во тоа време целата оваа улица, која што денес се вика Белградска, била покриена и исполнета со
Дукени занетчески работилници, сарачи, кафеджи, папуджи, гајтанджи, газозджи, потоа дрндари, дукмекчи, дондурмаджи, чибукчи, туфекчи, бичкаджи и мумджи. Па свите занаети беа. Од што да почнеме септе? Септе да почнеме, хајде да почнеме шнајдери, кондураджи, ќурчи, тишлери, златари, кујунджи. Има самарджи, има столари, има бравари, ковачи, однека имаше... На лънджи, шнајдери, више имаше многу тоа шнајдераѓи. Имаше многу. Од секој занят. И све си бева групно. На едно место се златари, на едно место ќурчи, на едно место кондураджи. Така се прифаќава и се славева и славите. И саатчи имаше. И така све беа, што имаше поголеми занати, све беа на едно место. Ја знам и занатли, домаќини луѓе, поштовани луѓе, пошто и да го поштуеш и да те поштуе. Многу малку имаше тоа богат и да рече чекај ќе направам од 5 спрата една куќа. Скромно живеева. Ама затоа, не дај Боже некој да има мука за помоќ, првиот што ќе притекнева они беа. Без обзира дали беа македонци или турци. Немало меѓу занатите кавга. Од мајстор да се скара, да се степа, ништо немало такви работи. Све било разбирање. Се помагале еден со друг. Како сега се сеќам, и мене татко ме воспитаваше, синко вика, ако видиш у чаршија да имаш дуќан, ќе гледаш да бидеш многу поштен. Никој пут да не рече некој дека не си поштен. Тоа ти е најважно за тебе, вика. Полека изумрева тие. Кој е крив за тоа? Самиот систем. Требаше нешто да остане, малку барем. Барем некој заначи. Иди сега самарджи, Цветковски, тој голманот што беше у Вардар, уствари самарджиски син беше он. Он и често пати кој слушам сега дека умрел. Бевме војници заедно. Душа од човек. Он да искачаме вика у чаршијата да видам тие татко ми кај што работеше самарджи. Скопје во првата деценија на 20 век. Мотив често споменуван и во светската литература. Што за Скопје пишувале контравертните светски пера? На линија го имаме модерниот хроничар на градот, авторитетот Данило. Трагајќи по релевантни податоци за историјата на Скопје, на страниците на весникот Политика од 29 јули 1908 година ја пронајдов статијата на драмскиот писател Бранислав Нушич, која се однесува на големиот пожар кој таа година го зафатил градот. Еве што забележал Бранислав Нушич за тој настан. Седевме во една од скопските кафеани. Конзулот Балукџиќ, мајорот Джафербек, нашиот агент во Каиро господинот Бошко Чолек и јас. Околу полноќ одеднаш згрмеа топовски истрели. Низ тивката ноќ одекнаа чекори и зарипнати извици. Оган, оган. Срипавме од столовите и влетавме во првиот пајтон.
Сите куќи околу црквата беа во пламен. Конзулот нареди веднаш да се изнесат книгите, иконите и се друго што можеше да се спаси. Јас искачив на олтарот и започнав да ги симнувам иконите. Од подкривот викаше еден евреин: "Дајте бргу вода, отиде црквата." А албанецот од Ѓаковица одговараше: "Черга бре брате, дај ми черга да ја наводенам." Од покривот го гледав морето од пожар што го имаше опфатено Скопје. Беше ужасно да се гледа како пламенот голта куќа по куќа и како тоне во жарта една по една улица. Успеавме да ја спасиме црквата, но до изутрината беа срамнети со земја 700 дуќани, 3 џамии и неколку огромни магацини. Несреќните скопски трговци стојат пред пепелиштата на своите дуќани, а старите оџи и дервиши злослутно вртат со главите. На ова место, пред 91 година е одигран првиот официјален фудбалски надпревар во Македонија. Играчите биле турски офицери и војници. Се играло со парталава крпена топка и со тоа започнала официјално фудбалската историја на Фудбалскиот сојуз на Македонија. Денеска играчите играат на градскиот стадион со огромна желба еден ден да се пласираат на светското првенство во фудбал. За досие Скопје од градскиот парк Дарко Пачев. Скопската гастрономска понуда. Што се конзумирало по скопските ресторани и мејани? Од турски специјалитети имаме кебапчиња, рибја капама, турлитара, шкембе, чорба, ашуре, кајмачина, салеп, боза, еклери, тулумби, баклави, черкеска кокошка, бурек, геврек и дурмек. Ајвар, немаме. Пошто ни се потроши. Ајвар. Правење ајвар комши ти е еден од најстарите скопски феномени. На есен, кој ќе залади. Скопјани искачаат по дворои, бавчи, ливади, балкони, поткровја, бивши перални, палат огнои и прават ајвар. Од правењето ајвар се креваат црвени облаци над Скопје, ги затињаат озонските дупки и така ние скопјани не се зрачиме со радијација, веќе се зрачиме со ајвар. Значи, што е ајвар? Ајвар ти е комши ова црвена субстанца за јадење, што се чува по теј. Зборот ајвар доаѓа од турскиот збор ајвар, што значи ајвар, и представува зимница. Мајките тогаш ги тераат децата да јадат леп со ајвар, за да во зимски услови своите млади тела ги снабдуваат со неопходни витамини, протеини, калории, материи, пичке материне и слично. Како се прави ајвар? Се купуваат пиперки и се ставаат на огин. Едната, па третата пиперка, па после тоа се вртат од другата страна за да не ти изгорат, се печат и после тоа се ѓупат ваljda, се прават разни мастрафи за да можеш шо поише пиперки, она, мислам, да пикнеш во една тегла и тоа ти е од прилика у глобала. А у ствари, може ти е боље да идеш у самопослуга да се купиш ајвар. На
27 август 1910 година во скопското мало Гази Ментеш од таткото Никола и мајката Дронда родена е Гонџа Агнеса Бојаджију, најпознатата скопјанка на 20 век. Ови 50 година како сам ја отишла од Скопје су били пуне љубави и среќе. Меѓу вама сигурно јако мало људи има кои су мене знали. Мајка Тереза сме учеле ние у школо Владимир Карич. Она била четврто или второ, јас сум бил прво оделение. И ја ги познавам незините роднини и пријатели, а друго не знам ништо. Она живееше кај што е ова, како се вика, кога се влезе у трговски центар. Од десна страна, тука негде имаше она куќиче. Сега кај што е. Рече, како се викаше тоа католичкава црква што е? Сега кај што е парламентот, позади сега нашиот официрски дом. Кај мајка Тереза, тука негде. Тука беше католичка црква, нели? Татко е овде закопан, овде кај внатрешниот се, кај што е првата зграда пред Благоја Давков, тука бева гробишта. Својот роден град Скопје го напушта како 18 годишна девојка, за да под името мајка Тереза стане заштитник на сите гладни, бездомници и инвалиди, на слепите и на лепрозните, односно на сите оние кои што модерната цивилизација ги отфрлила. Со него отиде на Лиза сестра и овоја Маргарита, исто комшика на сестра ми другачка. Она тога отиде со мајка Тереза, ги испраќава и ние по нив сме трчали. Основач на редот на милосрдието, градител на прифатилишта и домови, утешител на несрекните и исцелител на болните. Ми смо сада у 112 куќа по целом свету. Имамо 70 градова у Индии и онда смо у Австралија, имамо 4, Нью Гини имамо 3, и Филипинс имамо 2. И онда ми смо у Израел, ми смо у Јемен, ми смо у Јордан, Африку, Етиопија, Танзанија, ми смо у Нью Йорк, Мексико, Гватемала, Хаити, Венезуела, Лима, Аржентин, Бангладеш, пуно тога. Мајка Тереза е единствената скопјанка, добитник на Нобелова награда, идна светица на Римокатоличката црква, заштитник на Индија и символ на светската хуманост. Највеќа болест не е губа, не е тиби. Највеќа болест е да се они осамljeni, lonely, одбачени од сви луѓе и луѓе кои се заборавили шта е то веселие, што е ljudska љубав, шта е ljudski додир. Овакви луѓе кои овако живе, забачени, одбачани, ови се луѓе, ова е болест, највеќа болест во светот. Кога нареден пат ќе патувате низ светот и кога таму ќе ве запрашат од каде доаѓате, немојте воопшто да се срамите. Можете гордо да кажете: јас сум скопјанка, сожител на најдоблесната жена на светот, јас сум жител на Скопје, европскиот Витлеем. Мала, пиши. По извршена инспекцијска контрола на Општински одбор на град Скопје, Косовско-Санџачки вилајет, извршени се казни на следните лица. Фурнаџијата Петар, кој мерел брашно, тесто, бурек, симит погача и геврек со сусан со неисправни тегови, се казнува со 50 гроша. Hasta la vista, bebe. Меанџијата Алексо, кој продавал ракија во ситните сати, се казнува со 5 гроша
во сребро. You feel lucky. Таа се Стојан и Наче Цветко, кои си ги врзале магарињата за дуќанот на Абдула и му ја откорнале оградата, се казнуваат со казна за погрешно паркирање. Never say never again, baby. Македонските терористи кои лежеле во затворот во Кале, чувале писма на рускиот конзул и ги испраќале преку решетките, се казнуваат со казна 20 стапа да им се удрат по гъст. I'll be back. У турско време, нели, тоа беше начин на опходување, мислам, како помодарство, да се зборува за комити, за кој кај загинал и така натака. Ова е дворот на Свети Спас, православен скопски храм, изграден во 18 век. Дворот на оваа црква е исполнет со гробови. Во еден од нив почива таткото на нашата нација, Гоце Делчев. Секој народ во својата историја има еден човек кој не е ниту крал, ниту владетел, кој е едноставно човек од народот. Таквиот човек се појавува ненадејно како одговор на молитвите, да ги утеши измачените, да застане на чело на храбрите. Таквите луѓе најчесто завршуваат со тажен крај без награда, но живеат како легенди во сеќавањето на својот народ. За Шпанија тоа бил Родриго Диас де Бовар, познат како Ел Сид. За шкотите тоа бил храброто срце Вилијам Валас. Индија го родила Ганди, мексиканците го имале Запата. Народите на Латинска Америка командантот Че Гевара, а ние во Македонија го имаме Гоце Делчев. До гробот на Гоце има една мала плоча, незабележлива, со црквенословенски запис. Тука почива работ Божји Теодор од дебарското село Врбе. Гоце ниту е роден во Скопје, ниту загинал во Скопје. По погибјето во Баница, неговото тело е закопано во Банско, а оттаму е тајно пренесено во Софија од страна на македонските политички емигранти. На привремениот софиски гроб бил напишан заветот до поколенијата кои ќе дојдат да ги пренесат моштите во идната столица на слободната македонска држава. На гробот на Теодор нема завет. Има само една молба до нас живите. Кој ќе прочита ова писмо, да речи Бог да го прости. Бог да го прости. Скопје е убав и племенит град. Во него големите луѓе почиваат до малите, обичните смртници. Како порака за нас живите, да не се нарекуваме мали или големи, туку само Скопје. Тоа само по себе е огромна чест. Првата декада на 20 век човештвото е дочекало со неумерен и неодговорен оптимизам. Светот се уште не ги познавал термините светска војна и нуклеарно вооружување, а луѓето верувале дека во векот кој доаѓа нема да има криминал, сиромаштија, војни и болештини. За многумина првата деценија била почеток на епохата на технологијата. Бил организиран првиот лет со цепелин. Во Париз било отворено париското метро, а во Русија била изградена транссибирска железница.
Во Виена Фройд ја објавил интерпретацијата на соништата. Во Њујорк била одржана првата изложба на автомобили, а Кодак го направил рачниот фотоапарат. А што правеле Скопје и Скопјани? На почетокот на 20 век, како што можевме да забележиме, а и на крајот на 20 век, Скопје се обидува да стане дел од таа брза, страстна лудница наречена Запад. Олана Япердам, а се дадушек, Олана Япердам, а се дадушек, а чанкак ми сабайле, сачал ми шешек, не юзел олана, яланджи чобан. А чанкак ми сабайле, сачал ми шешек, не юзел олан, яланджи чобан. Убаво ли е? Мамон, hijo puta, cabrón! Yeah, great, great, great! Yeah, Magic Dice! Ashes, this one for you! La pachaca, cause we got it, sticky sound. The Magic Dice, la pachaca, thank you, in all of the Magic Dice, la pachaca, cause we got it, sticky sound. The Magic Dice, la pachaca, thank you, in all of the Magic Dice. One day I find me a Magic Dice that always talking twice. Roll. Мамон, hijo puta, cabrón! А сега неколку збора за последиците од времето турско. Во времето турско со Скопје управувале турци. Турци се едни луѓе што пушат ко турци. Како пропушиле турците? За разлика од нас, кои што сме се бањале еднаш неделно, турците сакале да се бањат секој ден. Па затоа изградиле Мами, бидејќи турците биле многу дружелюбив народ, па сакале да се бањат во друштво, изградиле хареми. Во харемите имало хануми, чија основна сексуална преокупација била да им го истријат грбот на турците, додека овие се бањале. Арно, ама, научно е докажано дека од многу бањање се тенчи кожата, а многу пиење школи на сексање. Па така да пусти турци го укинуваат пиењето и почнуваат да пушат. Во почетокот пушеле тутун. Ама се појавиле пусти американци, па ги убедувале дека тутунот е штетен, дека се добива рак на грло, рак на плуќа, па пусти турци го оставаат тутунот и почнуваат да пушат, да жеви. Старите турци пушеле хашиш, а младотурците марихуана, пардон. Од многу бањање, од многу сексање, од многу пушење, турците добивале Халуцинации. Па наместо да гледаат срби, наместо да гледаат бугари, наместо да гледаат грци, тие гледале розови слонови. Ова србите, грците и бугарите го искористуваат подмолно и успеваат да ги протераат турците од Скопје и да го укинат процесот на легализација на лесни дроги. Во Скопје остануваат старите скопски дуваџи, кои кога ќе се надуваат, ден денес воздигнуваат по времето турско. Не сме имале проблеми, викам, ја со комши и турци. Викам, јас сме си ишле на Бајрам, они доваѓале на Великден, на Божик, сме имале слога. Добро сме живееле, затоа не правеле ни лошо, ни ништо, што е право, мирни биле. Многу мирен живот. Никој пут немало некоја голема мржња преку еден или друг. Или да имало тепање, да имало кавги, да имало, немало. Како што има сега, нели, разни работи, немало тие работи. Тие биле еснафи човеци, занатли, имало меѓусебне поштовање, ти него, ти мене, ону заедно тебе да ти даде, ти него, уште ги памтам и грошовите.
турски грошови. Немало, мржња немало. Меѓу нас и нив немало. Па специјално па ми е учајр, немало куќа од куќа на куќа да има некој мржња, или да се скараат деца, или да се степаат, или да има да гледаш нешто неприлики. Ништо немало. Порано никој не гледал комшија кај што ти е, дали е македонец или србин, или грк. Комшија ти е прв комшија, имаше ценење, тоа ние као деца, кај сме смееле, комшијата да ми рече мене, иди у пазар, купи ми една кутија цигари, да му речем не можам да идам. Ще да замислиш, мајсторот одма ќе те избрка. Како се смеел. Поготово на македонец да му речеш. Земити сега Асан Тасламан, бивши фудбалски играч, и после судија бидна, и као дете памтам, и татко му го памтам, со турски фес. Оние со писќули. Па довоѓаше Асан кај нас, као деце, со братот мој и со нас. Никакво, све јадел со нас. Само еден имаше од Топана Нине, Силеджија, тој беше страх и трепет. Кај ќе пројде, кого ќе фати, удри, тепа, знаеш како, и тоа кој ќе проваѓаше му затворава врати. А свакоја куќа наша христијанска имало и свиња, дома се колело, после Митровден се разбира, и кокошки, свакоја куќа. Ама знаеш што му се деси на тој Нине? Па тој Нине, еден дечко у 3 куќи горе, си фатил од преку Вардар, некој момче доаѓа, фатил љубовница таму. И фаќајќи љубовница, овој го наидиве таму, го истепуе, му вика да не те видам више тука. Не е као сега, иди купи јајца, иди купи 2 јајца, иди купи една тоа, па нечинат, па муќук, па тоа, а тоа е светазец. Имало камарици, како се вика камарица, као... Добро на една прослава, на 3 куќи, и ние отидовме во чајер таму деца да гледаме. Кога еве го и тоа момчето тука, еве го и тој дојде, како го реков, Нине, од Топана. И изеде на тоа момчето, му удари еден шамар. Или мало шупи, имало тука, ке снесат јајца, и кај ќе ги знаеш кој се, и најпосле ќе ги изведат од пилињата. Децето извади пиштолот, дан, гуте, па ја се траги. И се сврши то Нине работа, више после се ослободи. Немаше напаѓање. А па сине има син, па толку мирно, што не постои у Топана такво мирно дете како него. Зашо викале некоше пусто турско, грошока, алла. Значи имало и тој живот, само што биле под робство. Ова е турско кафе. Ни го оставила во аманет Отоманската империја да го пиеме секое сабајле не били се расониле по долгото, напорно и исцрпувачко спиење. За нас скопјани турското кафе е преодна фаза од светот на соништата во светот на секојдневниот живот. Тоа е вака една од поглупите полуки на оваа инаку феноменална серија Досие Скопје. На што друго не учи оваа епизода? Оваа епизода не учи дека овој град го создале различни вери, раси и народи. Не учи дека во него врата до врата си живееле луѓе кои се молат на различни богови, ама тоа не ги спречувало да си бидат добри комши. Не учи дека скопјани баш и не се создадени да живеат во оделни гета, ами во заеднички мала. На крајот на криштата, оваа епизода не учи дека граѓаните на Скопје не се делат на наши и ваши, туку на скопјани и скопјанки. Затоа утре, кога ќе се разбудите, ставете го ѓезвето на рингла и викнете си ја комшиката на кафе. Заедно полесно ќе го совладате денот што следува. Вие го гледавте Досие Скопје. Тоа беше се што ви подготвивме за вечерва. Ви посакувам уште една скопска ноќ. Се како мрак сега тоне, се мрежи мојот живот, живот стар. Стари дни, стари сни ме напуштат и се ронат. Само
samo ti, ne si laga. Ideš ti, da mi kažeš ima dni za nas dvajca. Doniv trag, vodi moj, samo ti go znaš. Onoj zbor što se sluša, onoj pad što se vara. Veruvaj, samo ti. Ima dni za nas dvajca. Doniv trag, vodi moj, samo ti go znaš. Onaj zbor što se sluša, onaj pad što se vara. Veruvaj, samo ti. Vikni me, javi se, čekam jas. Kraj mene nema drug, samo ti. Дами и господа, за неколку секунди ќе започне новата епизода на телевизиската серија Досие Скопје. Ве молиме да ги исклучите вашите мобилни телефони, да ги изгаснете цигарите и да останете врзани на вашите седишта.
Почитувани гледачи, добро вечер. Вечерва заедно со нас ке зачекорите во мистичните сфери на непознатото, мистериозното, необјаснивото. Вечерва ви ги презентираме сите податоци базирани на тајните сведошта на ретките преживеани. Вечерва за прв пат пред вас ја откриваме приказната која ги детерминираше нашите животи. Дами и господа, ке може ли вашето срце да издржи вистината за она што историјата ќе го запамети како досие Скопје? Скопје во Првата Балканска војна, Скопје во Втората Балканска војна, Скопје во времето на Првата светска војна. Срби, бугари, германци, австро-унгарци, французи, англичани и бегалци кај Стенковец. Ова е досие Скопје, воена епизода. Останете со нас. Скопје, 1911 година. Вкупен број на жители 43.847, од кои 28.604 муслимани, 13.331 православни, 401 католик, 1500 евреи, 11 протестанти. Држава Отоманска империја. Мајка ми раскажуваше и тоа почесто за ова зборувавме, нели? Нема друго што да правиме и ќе зборуваме. Кога дошол султанот тука, таа железничка станица не постои. Таа железничка станица има слика, кај сега најновата железничка станица има стаено слика. Тоа го правеле турците таа. Беше многу мала, нели, како една провинцијска, да речеме сега, наша, дури и таква не може не беше. Тука се значи на таа железничка станица, прашањето како беше? И кога дошол султанот, нели, го пречекале сите тие великодостојници што биле тука, нели, така, и со пајтони тргнал натака, покрај Вардар. Покрај Вардар, од десната страна на Вардар. И кај отишол? Во 1911 година, скопјани еуфорично се подготвуваат за пречекот на својот император, султанот Мехмед Решат. Во чест на гостинот, извршено е и реновирање на камениот мост, при што е поставена нова, железна ограда. Училиштето Идадија привремено ја менува својата функција и се претвора во царска резиденција. Тогашниот скопски градоначалник, Салибек Рустембек, наредува изградба на нова улица, која ќе го поврзе градот со железничката станица од каде што ќе пристигне султанот. Улицата била наречена Јени Сокак, а денешните скопјани ја знаат под името Авенија Македонија. За да визуелно ви го појасниме проширувањето на градот, се обративме до нашиот соработник од Милитантниот институт за геостратешки... Здравствуйте, друзья! Ета пред мене е макета города Скопје од 1912 год, сделана од рускаја военна топографија за тајните планови на српская братская армија. Давайте, друзья! Опали! Но, што буде видел око искуснова военова стратега? Ета ја, например. Ну, што ја вижду сюда? Од описи на тогашни војни и цивилни збори, ја понимаем што Скопје е поделено на 3 кварта. Градски кварт или центар города, во кој одвива се мултиетнически градски живот. Дуќани, банки, поси, затвори, хотели, а нови хамами. Ја опфаќа областа Скопско екале, Стараја чаршија до реката Серава и на север до Чаира. Турски кварт, во главно стамбена населба со претежно турско е население, лоциран на простору помеѓу Серава и Гази Баба. Вардарски кварт,
периферија города, которая се протега од камени мост и ширица во правец на старая железничка станција. Во ваквая формаја, маленькая и красивая, Скопје задржајаце се до краја на Балканскија вајни. За партизанскую телевизию. Ну, заяц, погоди. О, давайте, друзья! Ой, моя маленькая, ой, моя маленькая, давайте, друзья! Ой, моя маленькая, ай-яй-яй! Дали за овој период имаме и некакви литературни сведоштва? На линија го имаме авторитетот Данило. Ова што ќе ви го прочитам е репортажа на писателот Франсис Лебрен, дописник на францускиот весник Le Matin, кој во 1911 година поминал низ Македонија на пат кон Цариград. Еве што вели тој за Скопје. Пристигнавме околу пладне. Турските власти на станицата ни приредија мощ непријателски пречек. Насекаде гледавме убави бели куќи, а над нив на ридот како акропол се надвиснуваат турнатините на огромната цитадела. Скопје е сосема ориентален град, со високи минариња што се издигаат покрај белите куполи. До големата џамија се наоѓа старата чаршија, со тесни и криви улици, исполнети со цркви, дуќани, турски и ерменски работилници. Утредента направивме екскурзија со пајтон, до конакот во Бардовци. Минавме низ бескрајни турски гробишта, поставени без никаков ред, како мравјалник од анонимни камења. Нашите домаќини ни ја раскажуваат возбудливата приказна за последниот собственик на овој конак, Абдул Паша, кој се самоубил разочаран што не можел да ја придобие љубовта на една французинка, гувернанта на неговите деца. Пред конакот, турските војници изведуваат вежби. Војската во своите нови униформи маневрира со европска прецизност. Се чини дека Скопје представува многу значаен воен центар. Вака да кажам, таму едно место го викавме ние гробишта. Ја не се сеќавам за тие гробишта, али тука биле овие турски гробишта. Види вака, сега кај што беше желен пазар, ние као деца уште имаше изгледа запуштени турски гробишта. Тука јас гледав кога копава темели, глави, коски се вадева. Се валкава просто ловање. И сега има уште коски, турски, од гробиштата што биле. И тука беше и пасиште за овци, за крави, за волои, од тих запуштени гробиштата и после изникнале трави и тоа ова и народот пасева тука. И гробишта стварно и до плоштад има гробишта. После се правеше офицерски дом, едно друго, се после тоа. А тамо имаше само откај, од дрвено моще, кога ќе придеш на некој парк или Ендеска улица, само 6 куќи од десна страна. Тука живеел доктор Шушкалов. А па негдека сум чул, ја не сум сигурен, тој се викал Шушкаловиќ и не бил македонец. И таа девојка Марика и било името. Марика се влюбила во некој кисар, банкарски кисар.
И после, не знам што се случило помеѓу овие заљубените, она извршила самоубиство со пиштолот на тапка си. После тоа излегла песната. А таа песна јас и гласот можете го погодам. Марика Шушкалова за љубов се убила, за љубов се убила, за банкерско писарче. За Балканската војна сум слушал кога се зборува, нели тука на Газибаба бил фронтот. Жени седат си плетат пред врата, а војна се води тамо. Според каква е сега војната, никој не е обезбеден. Тоа сакам да кажам. По окупацијата на Македонија, српската власт забрзано работи на урбанизацијата на ориенталното Скопје. До 1914 година во градот веќе постојат 24 поголеми хотели, 5 банки, 1 кино, 7 аптеки, а низ градот шараат 139 пајтони. Во 1914 година, од страна на архитектот Димитрije Леко, бил изработен и прифатен првиот урбанистички план за Скопје. Со ова започнува една нова епоха во развојот на градот. Почитувани падници, добре дојдовте во Скопје под српска окупација. Можете да се смислите во некој од нашите хотели. Хотел Гранд, Хотел Парис, Хотел Лондон, Хотел Ориен, Хотел Русија, Хотел Америка, Хотел Балкан, Хотел Босна, Хотел Шумадија, Хотел Љуботен, Хотел Цариград, Хотел Сараево, Хотел Крагуеваc, Хотел Призрен, Хотел Војвода Путник, Хотел Српска круна, Хотел Велика Србија, Хотел Цар Дуче, Хотел Слобода или Хотел Славој. Во хотелите нема купатила за бањање, обратете се до нашите екзотични турски амами. До хотелите се стигнува со пајтон. Цената на возење е 2 динара по час, за повеќе часови цена по долар. Пари можете да размените во Народната банка, Француско-српска банка, Скопска банка, Земска банка или Трговска банка. Навечер можете да се забавувате во ресторанот Зрински или пивницата Вардар. Доколку сте љубители на уметноста, Скопскиот театар дава представи секој четврток, вторник, сабота и недела. Управникот на театарот, господинот Њужич, организира и специјални представи за скопските граѓанки со мукаметалска вероисповед. Ви посакуваме убаво да се поминете. И пак да ни дојдете. Fue mejor cantar en el aire tu lejano amor prohibido. Со новата власт, нов изглед на градот, од милитантниот институт, повторно се јавува стратегот Емил. Gađaj, će ti se bosa, koji ćeš kurac da pogodiš. Opet ja. Šta je ovo ovde? Plan grada Skopja, izraboten 1914. godina od strana na topografiji na štabot na vrhovne komande na srpskata armija Bogatina. Ako se udlabočimo u ovu mapu, šta možemo da vidimo? Bliži. Gađaj! Dolte kurac, neka gađa. I bliži. Eto, Vardarski kvart poleka se proširil na Kajbunjakovac i Kapištac.
улицата Јани Сокак е прекрштена у улица Краља Петра, разуме се, и е урбанизирана се до железничката станица. А центар града полека се сели од леве на десне стране на Вардар. Со ова, Скопје дефинитивно е поделено на два дела, ориентален и европски. И тако е, брачо моја, дан до данас. Gađaj, samo ti gađaj. Oca ti je be. Кои биле местата за скопската шема во времето на војните? Каде се одело на кафе, каде се искачало, а каде се пиело? Повторно авторитетот Данило. Во романот Знамиња, во делот насловен како Прво скопско писмо, Мирослав Крлежа дава маестрална слика на ноќната атмосфера на скопската чаршија во периодот по Балканските војни. Скопје во 1913 година. Светат и треперат војаниците на пенџерињата, покриени со црвени марами, локоти на сите страни лутата ракија, се мириса на лук и лој, на белите бубрези фрлени на скара како човечко месо да се пече на жар. Кај леблевиџиските ќумези на старата скопска чаршија, таинствените македонци итро се моткаат околу нас. Најголема сензација овде е една Мејана, еден Ан, еден Јанчев Ан. И како да го опишам овој скопски ноќен локан, каде што бадијалџиите се забавуваат фрлајќи скапани компири од лонецот со вода, по голите танчерки кои играат чочек, а кога ќе шлапне компирот врз голиот мев на танчерката, да го слушнеш само ур небесот, од победоносни извици на гостите, кои што курвата ја сметаат за говече. Турската чаршија имаше, како го викаја тој, имаше анови тие. Не знам колку ги имаше, имаше неколку ханови турски тамо. Јанче хан горе, кај Свети Спас црква, Маврово, све за оној работу. У кафани поредко, се од тогаш дарало се двоеше. Кој беше за пиење, си имаше крчми, кој беше за кафана, си одеше во кафана. Свите тие, ја ги викам чишли понашниски, свите тие кафанските по едно нешто ќе отпеева со даје. И свите некој попрост народ, она нешто ќе му пријде до него, он мисли дека она го сака за кесето да му го лапне парите. А па тука турци, еден вечер едно турче колку моја генерација, на кај седеше натака, кај Јапаша седеше, го знаев, нели? И да земе да се опијани. И као што пее, и она како пеела, и он почнал да вика по неј, взе и ножот, так се удрил и се утепал во кафаната, умира. Ете тоа е. Свите овие бегови, што бева, Чани бег, тие другите, женските тамо, ќе му застане, ќе го загрне, ќе го баци он, лирите, они им ги лапнава. Они им ги лапнаве. Се наоѓаме на влезот во старата царсија, денес запуштен дел од градот, а некогаш центар на скопскиот ноќен живот, озлогласениот Резил Сокак Цовеца. Славниот Јанцин Ан, кој се наоѓал карси црквата Свети Спас и за кој пишувал Крлежа во своите романи, повеќе не постои. Но постои еден друг објект. Ова зад мене, ова е Фенерли Ан.
символ на скопскиот блуд и разборот. Името го добил по црвените фенери кои го краселе. Висе ги нема. На приземјето се наоѓал двор во кој гостите ги паркирале своите коњи, крави, мазги, магариња и така натаму, а околу нив се наоѓале кафеански маси и столици. Друштво на гостите им правеле ноќните дани, кои откако ќе се пазареле со мусториите, заедно заминувале во собите на горниот кат. Горе, значи. За оние кои не биле меракли по овој тип забава, постоеле буриња со ракија и ужива музика. Музиката трестела толку гласно, што домакините од соседните куки нон-стоп се жалеле до управата на градот, тврдејќи дека ноќно време око не може да затворат човец. Покрај мене е господинот Беќо, кој моментално живее во Фенерлијанот. Господине Беќо, какви се моментално условите за живот во Фенерлијанот? Условите во Фенерлијан моментално се многу тешки, бидејќи живеам во мала квадратура. А дали прокиснјава? Да, кровот, после имаме по зидовите исто така. Уште нешто да ве прашам, дали чувате домашни животни? Домашни животни моментално не чуваме, бидејќи не дава инспекцијата, пошто тука сме уце. Дали имате да се пожалите за нешто околу Фенерлијанот? Да, имаме да се пожалиме. Пошто ја оддавно таму живеам, еве 47 години, таму сум роден. Да. Така имам 3 деца, кои едниот е студент при крајна педагошка. Немаме услови за живење никако, не можат децата да учат, да се школуват. Многу ви благодарам. Ова беше господинот Беќо. До гледање. Ја ќе испевам песмата за еден занатчија. Било вака. Коко моримо ме убава, мене ме пратил мајсторот. Музика, да ти кажам сега, чим ме прашат и мене, музика тогој имаше оркестар вака, цигански во овие најпосе, со виолини, а имаше и со тупани. Сега му вика невестот. Чираче море мало ѓаволче. Музика. Свакаква музика. Свиреше војна музика. Овој други има разни капеле со певачице. Чираче вика. Невесто мори корко убава, кога од бања идеше. Имаше и градска музика, не градска, овој... Национална. Вечно љубавна, национална. Секс музика, с кој денеска тоа е. Сенка ти дуќан флеваше, сенка ти дуќан флеваше, мајстор ти фустан кроеше. Убаво ли е? Скопскиот хотелиер Топалович ве поканува во својот хотел Парис, ноќевање во чиста постелнина со најсолидни цени и послуга. Скопската пивница и ресторација Зрински ви се препорачува со модерно уредување, европска послуга и хигиена. Скопскиот адвокат Милан Јатанич нуди кореспонденција на српски, француски, германски, турски и грчки јазик. Првата Кралј Срп дворска аптека ви нуди мелем против ревматизам, лек против потењето на нозете, сарај крем за нега на лицето. Купете лозови на Кралј Срп држ класна лотарија. Скопје во втората деценија на 20 век. Декада на 3 војни, 4 држави, неколку влијанија. Што всушност се случува во светот пред 90 години? Каде сме биле тогаш во однос на остатокот на планетата? И дали имало и други скопјани во галаксијата или сме биле сами во космосот? Во втората деценија човештвото се уште е во заблуда дека живее во најубавиот од сите векови, во векот на мирот, технологијата, уметноста и прогресот. Се завршува копањето на Панамскиот канал. Пикасо и Брак го создаваат кубизмот. Малевич го изложува црниот квадрат на бело. Парис лудува по музиката на Стравински. Во Барселона Гаудија гради катедралата Света Фамилија.
Во Копенхаген, Клара Цеткин го прогласува 8 март за Ден на жената. Во Америка започнуваат да се објавуваат првите джез плочи. Во Холивуд се снимаат неми комедии. Магионичарот Худини тргнува на турнеја по Европа. Светот е опчинет со авионите на браќата Раид. Луѓето уживаат во ентузијазмот на ерата Бел Епок и никој, ама баш никој не ја насетува крвавата кланица што следува. Und der Haifisch, der hat Zähne und die trägt er im Gesicht. Und McGee's, der hat ein Messer, doch das Messer sieht man nicht. An dem schönen blauen Sonntag liegt ein toter Mann am Strand und ein Mensch geht um die Ecke, den man Mackie Messer nennt. Und die minderjährige Witwe, deren Namen jeder weiß, wacht auf und war geschändet. Mackie, welches war dein Preis? Прво, бумба една падна кај пазар, кај зелен пазар денешен, сега кај што се тија кулата прва понатака десно и како што паднала бумбата од една штрапнела. Ја као дете мало, у двор ме удри овде. Као сега тоа го памтам и после од бомбардирањето нашите старите стрина ми, татко ми, да речеме и компанија, ме однесува мене кај сега што е Велика Србија, кај еден вуј кој имав, тамо Алексо се викаше, знаеш, имаше син Трајан и Никола и две сестри уште беа, Павлина и не знам, не сеќам која беше, ме однесува тамо кај една тетка Гуга. Првата светска војна, ова као фрагменти кажувам, нели германците кај изградиле нешто така онамо кај железничка станица, таа улица не постои, нели магазини свој и изградиле. А тука кај Мак Петролу продолжетак навака е прва германска операциона болница. Првиот светски рат. Тука била. Оти фронтот, како биле, ги носеле тука болните, ги оперирале, ги лечеле, како сега памтам. Тука имаше како сега што има хуманитарна организација и тога и имало. Не може од вакви размери. И казан со какао, варење кафе, не знам што, нели, и се делело на сиромашни граѓани. Това се сеќавам ја, дури мајка, како мајка ми да ми викаше, како да ме и ми нареди, иди Петре, да ова. А после се сеќам дека у нашата куќа, кај што бевме у улица Христо Ботев и Франше Депере, после бева некои си германци тука седева, бидејќи од железничка станица ја виделе куќата, чардаклија со бунар и се населиле тука. А ова го знам ја, па да ме подсетиш убаво, го изјавувам, бидејќи тука сум живеел и тука сум израснал. А некој, па го потврдувам, ако има некој поише да знае од мене, нека се јави кај вас
и нека ме допуни мене. Čista svetlina, tvojite oči ljubila, moja ljubava strana. Od tebe radost, za slobost, za tvojda kišna rozica, hiljadoljetna si, dole stareješ ti, za tvojda divna krasnota. Hiljadoljetna si, dole stareješ ti, za tvojda divna krasnota. Za vek sveta si divna. Се наоѓаме на Бит пазар во дворот на Аладжин џамијата. Во дворот на џамијата се наоѓа ова турбе, познато како шарено турбе. На влезот од турбето некогаш постоела плоча на која биле испишани името и презимето на покојникот закопан на ова место. Но кога во 1915 година силите на Оската го освоиле Скопје, еден германски офицер Бајагија Бендисал оваа плоча посакал да ја задржи како сувенир, ја извадил и ја понел со себе. Денес плочата може би се наоѓа во Регенсбург или во Олденсбург или во Аугсбург или во Западна Вестфалија или во Јужна Саксонија или во Централна Прусија. Доколку германскиот амбасадор во Република Македонија ја гледа оваа емисија, го молиме да превземе јавна акција во својата татковина за плочата да се врати таму каде што припаѓа. Mamón, hijo puta, cabrón. Yeah, great, great, great. Yeah, Magic Dice. Ashes, this one for you. La machaca, cause we got it. The Magic Dice. La machaca, thank you. Magic Dice. La machaca, cause we got it. The Magic Dice. La machaca, thank you. Magic Dice. One day I find me a Magic Dice. Magic Dice that always talking twice. Roll. Mamón, hijo puta, cabrón. За време на Првата светска војна Скопје владееле австрици и германци, популарно наречени шваби. Дефиниција за шваба е човек кој конзумира пиво во штетни количества. Швабите се многу работлив народ, кој кога не војува, многу работи и многу рано си лекува. Од тие причини швабите не го познаваат ноќниот живот. Така да сите кафичи им се затвараат во 10, максимум 11 часот. Сега исклучок се петок и сабота, кога швабите излегуваат во кафичи и пијат многу пиво и се прават магариња. После тоа ги закачаат скопските кенвери, шетаат по скопските улици, јодлаат под скопските пенџериња, ждригаат на скопските девојчиња. Се разбира, се тоа не им се допаѓаат на скопските девојчиња, па затоа тие преферираат латино фрајли. Позитивна последица на швабите во Скопје е тоа што ние скопјани го правиме најдоброто пиво на Балкан. Меѓутоа, негативното влијание од престојот на швабите во Скопје е тоа што ние максимално се дистанцираме од пивото и манијачки маваме текили и нормално паѓаме од шанак. За најпознати скопјани на втората деценија ги избравме браќата Шабанпаша.
Овие двајца фраери се прославиле по неколку работи. Го донале првиот трамвај и отвориле првата скопска трамвајска линија. Ја купиле првата лимузина марка Рено и изградиле една од првите европски палати во Скопје, на времето француски конзулат, а денес пионерски дом Карпеш. Нивниот физички изглед и убавина се инспирација за денешните фитнесџи, а нивниот физички стил на облекување извршил силно влијание врз генерации и генерации скопски шминкери. Имале воденица. И на основу тоа Шабан пашта се викале. Овие Јусуф Марина, овде кај граѓански, позади ССК игралиште, кај што е споменикот Госе Делчев, одмал продолжеток. Кај француски гробишта, као што се француски гробишта доле, од француски гробишта се гледа Вардар доле, нели? И тука имаше затворено едно кој еден канал одеше у Шабанпашина воденица вода. О, карши сега водовод кај што е, тука сме носели жито за мелење, не ја, не татко ми, свите цело Скопје. Шабан Паша воденица. И тоа беше затворено, колку им треба вода си пуштава ујад, а другата вода одеше ваму у Вардар. Вардар беше чист тога, не сега е загаden Вардар. Тога беше чист, може вода да пиеш од Вардар, нема ништо. И ретко можеше да иде човек да се бања тамо, бидејќи од една страна водата бргу иде, а од друга страна тиха, многу длабока. Треба многу да знаеш да пливаш, па да одиш. И Вардар беше многу поголем тога него сега што е. А имаше наши некои пливачи под камени мост и од карши цека сега кај што е, од урнато се викаше така урнато, ќе ги надуе гачите долги, пузно воздух и грбечки ќе легне друг да му се издуши тоа и после ќе му спадне. Како се носи? Кој како има? Гачички и одако. Некако сега голи. Тогој, да речеме, женските имале костими, не пупукот да им се гледа. Не. Девојчиња послаба имаш. Не идева тога девојчиња. Па ќе ти кажам и друго нешто, седиме ние четворица на самата река кој што продеше Вардар, еве го еден озгора иде се дави. Рипна тој трајко. И ние натрчавме тројца, ги фативме свите, полека, дојдовме до гуша у вода, го изнесовме Србинот, удаен од Београд. Го дигаме вамо, тамо го не, го оживевме. Оживе човекот, вика, ја, вика, у Дунав се бањам, вика, биди у Скопје, вика, ќе загине, вика. Билијар. Билијар или билјард или билјар е скопски феномен што ни го донела Европа. Го играле европските конзули и инженери у време турско, а највише се играл кога у градов дошле Срби, Шваби, Енглези, Французи и други. Од тогаш па навака, билјардот се стабилизира у Скопје како фазон број 1 и секој малски кафич што држел до себе, морално било да има барем по една маса за билијард. Значи, да резимираме. За да те признаат за фраер у Скопје, морало да направиш 3 работи. Да положиш за кола, да фатиш женска манекенка и да си махер у билијард. Како се прави тоа? Прво и најважно е изборот на штекат. А ако си љаксе, ќе се фатиш за првиот штап што ќе го видиш. А ако си махер, ќе бираш штека едно 10-15 минути, за да те видат дека се разблечиш. Значи, тежина, центрирање, висина, капица. После тоа си го рцкаш со кикс. Исто така едно 5 до 10 минути. Најбоljиот играч ги разбива топките. Тоест пак ти се местиш полека. Замижуеш, цилјаш и
Uostalom, ja ušte nemam ni za kola položen. Ова е местото наречено француски гробишта, каде што почиваат војниците на француската армија, загинати во Скопје за време на пробивот на Солунскиот фронт. Некои од нив се французи по род, некои се арапи, рекрутирани по француските колонии во Африка. Јас тешко можам да ги изговорам нивните имиња, а уште помалку знам за нивните родни градови, како што и тие, предпоставувам, тешко го изговарале името на Скопје. Веројатно не ни знаеле дека постои овој град. А сепак, судбината сакала вечно да останат во него. Се надевам дека француската врховна команда имала барем толку доблест да испрати писмо до нивните мајки во Тулуз, во Мароко, во Тунис, каде и да биле, да ги извести за безсмислената смрт на нивните синови. Доколку француските генерали тоа не го сториле, јас ја користам оваа прилика да... Нада што фај. Зад гробот на Наум Наумовски Борче се наоѓа семејната гробница на веќе спомнатиот Борис Дрангов. Семејната гробница има епитаф на кој стоят две фотографии. Едната на Борис Дрангов во бугарска униформа со одличие на полковник. И веднаш до него Дранговиќ. На фотографија гледате српски војник, српска униформа, можда брат или секако близок роднина. Дранговиќ убиен 915, Борис Дрангов загинал 917 година. Браќата на Солунскиот фронт пукале еден на друг. Може би некој нивни куршум или нивна команда, посебно мислам на командата на Борис Дрангов, го предизвикало убиството на неговиот брат или близок роднина. Се створи Југославија или СХС, нели, Кралевство на Срби, Хрвати и Словенци. Од тога, нели, надојдова Срби, надојдова населеници и така, власт и друго све што се навоѓа у власта. Абе види сега, на едно, на две, того и нас, обично, а нешто си проговорил, бугараш. Прво и тоа е. И ти? Што ќе правиш? Чутиш,
А тога беше тежок живот. За македонците беше потежок. Потежок живот беше, рација имаше секој скоро патроли ќе треба. Овде у кафаната, као сега памтам бе, у кафаната ми играме билјард овде, кај цер кафаната на пазар, унутре и оп, у тој момент влегуваат цивили. Легитимацију, и надвор стојат два полицајца. И ти немаш легитимација, наполе и после. Ќе те најде на улица, ќе те собере, ќе те однесе у затвор. Средара ќе те држи, ќе те пусти. Вечерта ќе чистиш, ќе надуеш, утре цај по една клоца у гас, ајд бега. Што ќе преживеме, бе, власке? Право да ти кажам, Македонец ретко можеше да дојде на државна работа. И повеќе беа занатли, него што уче во школа. Кога завршивме ние четврто оделение, да се запишеш у гимназија, треба татко ти да е трговец или некој голем газда па да те запишат у гимназија. Не те запишува сиромашко дете у гимназија. Одакле си? Јужносрбијанец? Што ќе се лажеме тога? Кај смеш да кажеш Македонија? Јужносрбијанец? Из Скопје. А, добро. Сите сме се призивали српски. Ние Пуковци фамилијата, јас сум била Пуковиќ, Марија Пуковиќ. Као ученичка. Така било времето. Во Скопскиот весник Социјалистичка Зора, број 62 од 20 август 1920 година, го пронајдовме следниот текст во кој што се вели: Скопје е преполно со беда и сиромаштие за кој никој не води сметка. Наместо центар на покрајината, градот представува пренаселена, извалкана, загадена и ориентална паланка. Ако Скопската општина повторно падне во рацете на некој од буржоаските партии, градот дефинитивно ќе се претвори во Содома и Гомора. Само комунистичката партија може да им застане на патот на овие шпекуланти и дери кожи кои што ја цедат и последната срж од коските на народот на нашиот град. Скопје може да го спаси само комунистичката партија. На локалните избори одржани во октомври истата година, комунистичката партија ги освоила најголемиот број на гласови, дури 1617, и со тоа дошла на власт. Но само 3 месеци подоцна изборите биле поништени и комунистите изгубиле власта. Но новиот прекар на Скопје, Црвена општина, останал и понатаму. Како спомен на целиот овој настан, во Скопје останала само една плоча и еден мал плоштад кој што го носи името Црвена општина како спомен на овој бунтовен град. Што можевме да научиме од оваа епизода? Можевме да научиме дека Скопје бил отворен град. Во втората деценија на 20 век низ него поминале повеќе војски отколку во било кој друг град во Европа. Исто така можевме да научиме дека скопјани се луѓе со широка душа и голема толеранција, дочекале и испратиле разноразни гости и фин свет и обични бараби. Сега, дали сме ние по традиција гостопримлив народ или едноставно ја отвараме вратата за да не ни ја искршат со сила, тоа истражувачкиот тим на досие Скопје не може да го процени. Да, но во секој случај сите ние мечтаеме за оној убав ден кога по скопските улици наместо странски војници со калашникови ќе се движат странски туристи опремени со куфери, ранци, проспекти, фотоапарати и секако джебови преполни со девизи. Скопските хостеси ќе им ги покажуваат убавините на Свети Пантелеймон на дебелите германски пензионери, скопските келнери ќе ги гојат, појат и дерат американските бизнисмени, а скопските фрајери ќе ги шетаат осамените швеѓанки, откривајќи им ги страстите на бурниот скопски ноќен живот. Ова беше Досие Скопје, втора епизода. Се гледаме. Се што сакам
nema traga. Sve što stori, sve što ljube, posle nas beše ništo, beše prazno, beše laga. Sve što saka, ja spod tebe, lažna noć stopi sve kako pena. Si od život, ti mi beše, сега знам.